Да, абсолютно, видете, јас имав изминати од изминатите денови, напишано и неколку постава во тој дел. Сметам дека опозицијата свесно бега од избори. Ние кажавме дека за нас е најбитно здравието на граѓаните, меѓутоа треба да се види до кога би траела вонредната состојба. Сметаме дека со олабавувањето на мерките кои што се случуваат и ќе се случат од наредната недела, очекуваме дека чим се створат услови во најбрз временски период и се создадат, се разбира, такви услови, да се одржат предвремените парламентарни избори кои што беа закажени за 12 април. Ние сме на мислење дека тоа треба се случи, да не оставаме простор да, не дај Боже, се повтори некаков си друг пик на болеста и да не можат и редовните избори да се одржат. Сме на мислење дека тие избори треба да се одржат, чим се створат, се разбира услови за одржување на тие избори.